Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Помина уште едно, седмо по ред издание на најмасовната манифестација во нашиот град и општината, но и во цела Македонија, Струмица Open Фестивал. Радува тоа што реакциите на граѓаните од нашата и другите општини од нашава земја, но и од странство, како преку непосредните контакти, така и преку социјалните мрежи, се повеќе од позитивни. Од тие реакции, но и од согледувањата на фактичката состојба, можеме слободно да заклучиме дека годинава го имавме едно од најмасовните и најквалитетните изданија на Струмица Open Фестивал. Ако на тоа се додаде фактот дека за прв пат овој фестивал се одржа во текот на јули и август, понудувајќи им на граѓаните разновидни содржини за сечиј вкус, можеме да констатираме дека е направен значаен исчекор и во квалитетот и во квантитетот, со што истиот бележи евидентна нагорна линија. Задоволството е уште поголемо што сите фестивалски денови поминаа без никакви проблеми или нарушувања на јавниот ред и мир. Поради сето тоа, сакам јавно да им честитам и да им се заблагодарам како на организаторите од Здружението Културен забавен живот, така и на сите институции кои беа задолжени за безбедноста и чистотата, за нивната професионалност и сериозност, а најмногу на граѓаните кои беа дел од седмиот Струмица Open Фестивал. Бидејќи интенцијата на фестивалот е секое наредно издание да биде подобро од претходното, ветуваме дека општина Струмица и јас како градоначалник ќе вложиме максимални напори во севкупната негова поддршка, а за уште поголемо збогатување за содржините кои го разубавуваат животот на граѓаните.